помогают Ширилов и Дмитриевич. Ой, долечили, но все пакеты. Ува, вот центр шут. И за малку, малку не достасуваше топката да заварши во мрежа. Георгиев, двойно прогрива Юба, вот Джорджевич, Юба, Джорджевич, и уште една повтор пат, водство на Кратовци. Георгиев отбиената топка на Кобетиц при првиот удар, интервенираше Кобетиц. Кратовци преку Жуниор, Георгиев. Георгиев, дали ќе стигне и успешно интервенираше пред голманот Кобетич, водство од барем за сега без нешто посериозно, еве да видиме дали од оваа акција биде родна. Кратовци. Се помалку време и надеж за гипсарите, барем да го ублажат веќе поразот, теков кој е на поведок и ова водство да го намалат од 2-0 на Кратовци. Бујчевски, Алексовски, Алексовски, 3:0. Алексовски убаво се ослободи од Джелал, постигнувајќи во третиот погодок за Кратовци.